Традицијата и фолклорот денес ги собра пензионерите од Истокот на 14-тата музичка смотра, чиј домаќин беше Здружението на пензионери од Пехчево. На дотичната средба се присутни здруженијата со своји изведувачи од првиот регион, од источниот дел, тоест од Кочана, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Берово и Пехчево. За самите учесници ова беше убава можност преку музиката луѓето од третата доба да им остават аманет на помладите дека традицијата и понатаму треба да се негува. Да, ние како пензионери од третата доба на својот живот да се малку разонодиме, а второ е вториот дел за да шириме познатството и на друг начин да се запознаваме со таквите мали места како што е нашето мало градче Пехчево. Имаме група пензионерски хор и веќе постои 4 години, четврта година како постои, и сме многу горди на нашиот хор, затоа што сме сите возрасни и сакаме во најубаво светло да си го претставиме нашето Пехчево. Ревијален карактер е, не е толку битно како што е, важно се дружат луѓето, музицираат и ги преносат традициите на помладите генерации, може да чујат песни што никој пат не се слушани, на овој фестивал, на оваа ревија може да се чујат. Домаќините пак беа децидни дека поголема туристичка промоција на Пехчево од ваквите настани не постои. Постои една мисла која што вели дека мудроста е во возрасните, а енергијата и креативноста и идеите се во младите. Јас тука само ќе се надоврзам на тоа дека денешнава средба е доказ дека енергија има уште во пензионерите и дека не попуштаат. И ова за Пехчево е убав настан, еден од културните настани кој што ќе направи една промоција за самото место, една промоција за туризамот и за местата туристички што ги нудиме во општината. Инаку денешниот настан кој се реализираше во рамки на републичката програма на Здружението на пензионери на Македонија имаше и посебен повод, бидејќи се одбележува 70-годишниот јубилеј од пензионерското здружување во Македонија, во годината кога Македонија одбележува 25 годишнина од своето осамостојување.